Утрото е најважниот дел од денот. Утринското. Почитувани слушатели, токму е 7 часот и нешто малку под 30 минути. Време за еспресо со Златев и Боцевски. Нов концепт на Радио Лидер. Концепт на политичка емисија со дебати, со анализи на денот. Нешто малку ново, повеќе познато за западната хемисфера на земјината топка од која нели ние припаѓаме. Веќе полека треба да се движиме кон тие трендови. Има политички емисии наутро во Македонија, но истите се премногу стерилни, би кажал. Ние имаме една нова подкастерска варијанта. Нормално и ово утро, како и секое наредно утро, сите работни денови од 7:30 часот, со мене е Ивица Боцевски. Добро утро. Ивица, знаеш, колку што знам, ти имаш почнато како млад да се занимаваш со ова радиско телевизиска професија. Точно. Потоа како средношколец првата работа ми беше во студентски збор. Затоа што напишавме некои текстови во студентски збор, ми се допадна. Уште Зоран Костов беше таму и започнав да пишувам за студентски збор. Па потоа сега модерно ги викаме летни пракси, нели интерншип. Добре. Во тоа време не ги нарекувавме така, ги нарекувавме едноставно ангажман. Ми беше во македонската радиотелевизија, веќе беше македонска радиотелевизија. Како и секој почетник таму, почна во скопската рубрика, меѓутоа интересен е, возбудлив е светот на медиумите, на новинарството, и забележав дека не ми падна оценките, тук почна да ми се завлекува страшно факултетот. Потоа отиде на мала пауза, да. Потоа ја продолжи академската кариера. Да, нели да. Беше демонстратор долго време на правниот факултет, баш така. На правниот факултет, па влезе во политика. Да. Во меѓувреме излезе во политика, имавме ја и тие емисија на радио. Точно. Слободна Македонија. Точно. Имавме многу затвореници кои не слушаа тогаш инаку. Не знам дали знаеш. Иако ги фативме најтурбулентните периоди во... Па не, ние бевме во зародишот и во почетокот на шарената револуција и во сето она што предходеше. Единствено што ми се допаѓа е што успеавме јас и ти да сочуваме еден став кој што не беше популарен во тоа време, односно става дека бомби, како што ги викаат тогаш популарно, не се начин за политичка пресметка. Да, но ние ги поддржавме и студентските протести. Да, значи се сеќам на тоа. Ние бевме едини од тој условно казано конзервативен... Добра, не конзервативен, далеко сме 20-та од конзерватив. Десничарски, ајде се. Не сме ни десничари, но тој, како да го наречам, не СДСМ-овски блок. Да, точно. Да. И бевме единствени кои го поддржаа тој студентски протест. Еве, сега пак протестираат наставниците. Потоа отиде во Бразил. Да. Ја еднаш се пошегував, знаеш, викам сега, еве, ке почнеме емисијата, те викам ваше екселенцио. Амбасадор не трае до крај на живот као функција. Не трае. Еднаш како ке те именува председател, тоа се останува. Значи, до крај на живот. Например, Ристо Никовски го нарекуваме амбасадорот Никовски, ако човекот е во пензија по долго време. Не, јасно, тоа е за живот функција, затоа што, нели, председателот е тој што ги подпишува креативните писма и тоа е останува понатаму функција за живот. Меѓутоа, знаете, јас сум застапник на една школа на размислување во Македонија, која што вели дека најдобро е човек да се представува со својот име и презиме. Секогаш кога ќе ставите пред вашето име и презиме, амбасадор, професор, доктор, магистер, инженер, не знам ова, не знам она, нешто сакате да сокриете, нешто сакате да истакнете, по мене не сакам никого да навредам, излегуваат фрустрации. Значи, секој од нас, точно е, голема работа е во животот, некој да магистрира, докторира и така натаму, но на крајот на криштата пазарот е тој што го мери
што не мери сите од нас, и да се разбереме, доаѓаме Македонија едно многу демократско општество. Една од причините зашто еве јас и ти не сме се пронашли себе си во СДСМ е тоа што таму сакаат да изиграваат некои сталешки разлики, како да се некои феудалци и така натаму. Не го сакаме јас и ти тоа. Јас и ти сакаме онака буквално секој да се бори со умот и со трудот и секој да може така да биде вреднуван на во општеството, ако премногу, може така. Премногу е станато новото време, Ивица, ова кое баш сега го живееме во изминатите години, кое излегува на оптек. Вчера баш прочитав еден познаник, пријател кој го имам од градот, како објаснува дека без да фател врски, на мајка му ќе требало да ја направат преглед, иако имало отечени нозе, се работало за кардиолошко прашање, и им закажале дури во јуни преку мој термин, па морал да фати врски. Вели, среќа, познава многу луѓе, па можам да си го дозволам, тој онака отворено изјавува на Фейсбук. И викам, замисли колку нехумано станало нашето општество, ако единствено преку врски може да отидете да направите преглед во таква алармантна здравствена состојба кога сте. Добро, се не го знам конкретно. Примерот. Да, примерот, и се неблагодарно е се зборува. Да коментираме, секој од нас, да, родител. Меѓутоа, ние забораваме и некои факти дека, да речеме, кога најголемиот дел од населението и во западниот свет оди преку јавните здравствени системи. Се, ако ќе видите таму колку се чека во Британија за стент, колку се чека во Британија за вештачки колк, колку се чека во Британија ако не одите преку приватен заболекар за забен преглед, гледате дека Македонија не е толку лоша, условно кажано. Иако се разбира, имаме сериозни забелешки за тоа како функционира здравствениот систем, образовниот систем и така натаму, меѓутоа мислам дека треба полека критиката да ја прилагодуваме, во смисол да не се занесуваме дека нешто поинако функционира. Негде, да. Туку да гледаме овдека да функционира подобро. Знаеш, подобро функционира. Не, дилем, меѓутоа сакам да кажам колку е се нехумано, колку се изгледа дури кастински полека. Да. Наликува на некој систем во кој што обичниот човек, оној кој сака регуларно да си ги заврши работите, ја еднаш, еве на истина. Не, ама искрено, па чека се, ти си малце помлад, не се сеќаваш на тоа. Тоа кастинството си постоеш и порано, еве, например, во Скопје, кога имаше рестрикции во раните 80-ти, ке се подсетат делот по возрастните слушатели на оваа работа и на гледачи. Ја тогаш не сум бил ни сперматозоид, така што не знам. Да. Да. Значи, половина град имаше струја, половина град немаше струја. Меѓутоа, цело време водно, на слабата кај што живееше комунистичката номенклатура, блештеше како Лас Вегас. Ама добро, и сега водно тоа морало да имаат струја, затоа што да бидат креативни. Им требало ладна, да, им требало ламби за да ги пишуваат на своите куцачи машини. Идните реформи со кои ќе се среди системот кој на крај се сруши баш поради нив. Ама нели беа партија на работничката класа, требаше нели како авангарда на работничката класа, требаше да живеат во Сингелич, во мојот Карпо 34, во Ново Лисиче и така натаму, зошто наводно? Одгоре нели да ја гледаат работничката класа. Па може да речеме од повисок кат, еве, во Ново Лисиче, зашто да не? Или во Карпо. Или во Сонје, бе, или Сонје е високо. Да, може и Сонје, да. Да. Не знам, тоа се некои други времења. Еве, да почнеме пред да дојде нашиот гостин, кој доаѓа во 8 часот. Ова утро го имаме професорот Жида Даскаловски, еден познат македонски интелектуалец, со кој ќе ги анализираме актуелните меѓународни, но и внатрешни политички прилики. Да се задржиме на неделните теми. Прво, вчера, нели, разговаравме за тоа во истата оваа емисија, протестираат професорите, наставниците, синдикатот СОНК има масовен протест. Во исто време, додека се случува се ова, имаме еден политички мелдаун на владата на премиерот Ковачевски. Имено, протестите во образованието, имавме едно убиство во една скопска дискотека во која потоа видовме како институциите се обидоа да го кријат случајот. За среќа не успеа, односно може би успеа, еден од убиците е се уште
во бегство. Во исто време тука влетува, нема зејтин по маркетите. Вчера бев случајно, иако немам потреба од зејтин. Но нема, во исто време имаме економска криза, огромна инфлација, ситуација која баш и не ветува многу. Ковачевски заглавил малку неинфективна, за среќа е добро, имал некое трување, да, то, трување од храна, но се, за среќа, пак ќе кажеме, премиерот е добро. Му посакуваме да се опорави по да, се опоравил веќе, било кратко, добро, само една ноќ, но прашањето е... Ој, како на Вучичо ни е. Мислиш дека е пропаганда? Не. Не знаеш? во изјавата од СДСМ... Добро, јас мислам дека здравијето на... Му посакуваме да, се најдобро. Меѓутоа, мислам дека сепак дури еден премиер има право на приватни информации. Да, по мене. Сепак, да, ова, неговото здравје е поврзано. Да, секако. Нели, синината на државата. Од СДСМ рекоа дека најмногу, нели, се сомневале докторите дека се работи за трујање од храна, но кога ги гледаме сите овие политички предизвици, знаеме дека стресот лошо влијае и на гастро ентеропатолошкиот тракт, така што може би се работи и за нешто повеќе, може би се работи и за стрес, би рекол. Па, да, видете, јас и тога, кога тој дојде на функција, го реков, истово и сега го повторувам. Значи, централна фигура во македонскиот политички систем е премиерот. И премиер на оваа држава може нормално да биде секој граѓанин на Македонија, меѓутоа да се избори за таа позиција, мора да биде човек кој што има најголем политички капитал во земјата. Мислиш дека нема политички капитал Ковачевски? Па, еве се, по кој пат ќе ја повторам тоа? Значи, ама за него викаат дека он бил многу етаблиран во СДСМ, дека многу го сакале. Ама кој го знае? Еве, се уште постојат луѓе кои што не знаат да му го изговорат името и презимето. Ја до скоро не знаев, научив, ми треба 3 месеци. Да. И како се вика премиерот? Димитар Ковачевски. А, добро. Нашиот премиер се вика Димитар Ковачевски. Добро, ама не, сакам да кажам, сакам да кажам дека ми се чини дека понекогаш тој е нешто постаро од мене. Веќе оди кон 50-та година, може веќе има и 50 години, не знам. Постои еден период во животот кога може би треба да се обуздаат некои младешки нагони, некои амбиции. Значи, премиер е пресериозна функција, тоа е едно, и има уште една работа. Значи, прво, во Уставот има една празнина, кај што се вели дека председателот може да даде мандат 10, само 10 дена по изборите. Што значи дека секое давање мандат во Македонија без избори е уставно дубиозна ситуација. Така пишува во Уставот. Тоа е едно. Второ, не може да се биде премиер без да се излезе на избори. И она, например, се пазете, мораме да критикуваме некои работи. Не може, како ше, 40.000 луѓе гласали на тоа внатрешните избори на СДСМ. Знаете како изгледа раздвиженост во една земја, 40.000 луѓе да гласат? Организација 43 луѓе. Тоа е... Значи, не, само, ја склопувам сликата. И сега доаѓаме на една функција, се судираме со ситуации кои што бараат со нив да се справува некој, да раководи со државата, и очигледно дека за тоа се потребни и формално образование, потребни се и нерви, но потребен и авторитет. Ја не сметам дека тој има авторитет да ја води функцијата. Овој политички мелдаун, mm-hmm, кој му се случува на господинот Ковачевски, е нешто кое секој кој барем малку разбира политика би го очекувал уште пред истиот да дојде. Mm-hmm. Оваа економска криза, јас за исто во ова говорам уште од лани во септември, октомври, како некој природен тек на бројките кои ги гледавме. Да кажеме, да смислиме соодветен термин на македонски јазик. Добро. Како да го крстиме? Мелдаун, крах. Не знам. Ете го, политички крах. Политичко рушување. Политички крах. Политички и сега, крах, да. Кога ова се што му се собира, имаме криминални случаи, имаме ситуација да генералниот секретар на владата, mm-hmm, во моментот е за дрешетки. Вториот поред. Вториот поред
Господин Избран е видов еден трет човек кој што делува од биографијата дека има малку повеќе административно искуство од претходните двајца. Му посакуваме нормално се најдобро, ова е едно од нај... Не, ова е трет поред генерален секретар на владата кој заглавува во правниот систем. Ова... Кирил Божиновски, после Тоќ... него од ВМРО ДПМН, после Драган... него Драги Рашковски. Да. Не, меѓутоа, еве, имаме нов човек кој што гледам дека има биографија, кој... неговиот името и презимето доаѓа од администрацијата, да се надеваме дека ќе се упристои таа функција, затоа што... овие работи кои што излегуваат не се убави. Јас уште еднаш кога сакам да повторам и во етерот, многу се противам на одлуката за притвор за Мухамед Зекири, досегашниот генерален секретар на владата. Се противам од причини што сметам дека во македонскиот правосуден систем се прибегнува кон оваа мерка, притвор, со цел да се заврши процесот уште пред да биде започнат. Односно, за да може судството и обвинителството да го осудат човекот уште пред воопшто да почне самата постапка. Сметам дека постојат други мерки, како што е земање на пасош, постојат и други мерки, како што е неговна задолжителна јавување. Значи, сакам да кажам, законот мора да биде еднакво пред сите и да повториме, Мухамед Зекири е невин додека не се докаже спротивното. Не сакам. За твојот став пред некој ден случајно разговарав со некој од опозиција од ВМРД, по мене и тие велат: "Да, но знаете ли што ни прави? А нас беше вака, беше вака." И исто во мене луѓе. Ако продолжиме со ова циклично повторување на истите тие действија, ќе завршиме, како болшевици, меншевици, ќе завршиме како токму тие причини, како... затоа што јас ќе повторам, неправда не се исправа со друга неправда. Значи неправда не се исправа со друга. Мислиш влегуваме, дека влегуваме во лош, во маѓепсан круг на за разлика од мене ти си седел во влада, може би еден ден и ја ќе седам, не знам. Еве сега, неам некои такви амбиции во овој момент, ако некој веќе сака да ми понуди. И ја како Ковачевски само премиер прифаќам. Од нигде да ме стават директно премиер, не сакам да идам на избори, тоа е губење енергија, губење време, сега треба по села да идеш, да им објаснуваш на луѓето, вака ќе правиме, така ќе правиме. Ако некој ме стави во влада и мене, но за разлика од мене, нели имаш искуство во влада, можно ли е да се спаси Ковачевски од ова? Надоле му е тргнато очигледно. Протести, па, инфлација, да, лоши параметри. Пази, немаат 18 милиони евра да им дадат на наставниците. Со, значи е лоша ситуација. Мислам дека со демократски методи не може да се спаси. Ево, најконкретно. Во демократски услови, со демократски методи не може да се спаси. И она што не го разбирам е дека, не го разбирам раководството на Социјалдемократскиот сојуз. Значи, доколку сака да останат... Ој, Миле Зечевич, не го разбираш. Не, доколку сака да останат релевантни во македонската политика. Значи, кога, условно кажено, кога бродот тоне во политиката, кога, еве, совршена бура им се заканува, не им се политички крах, како што спомнати, тогаш зошто се оди на избори? Се оди од две причини. Или да се обидат со тој политички капитал кој што го носат да се одржат за заби вака некако на власт, или да го максимизираат својот глас па да бидат една бројна опозиција. Ама знаеш, значи тоа политичката логика, секој организам нели сака да се сочува себе. Но знаеш кај, очигледно дека тука постои некоја друга логика. Знаеш кај е тука клучот? Клучот во цела оваа работа Ивица е во следното. Ајде. Ситуацијата е дека нив им се случува се што им се случува. Свесни се за тоа, ја барам комуницирам, разговарам со луѓево, но тие велат, се ова ќе се заборави доколку во јуни добиеме датум. И ја викам, добро, колку пати вие се зафркнавте чекајки го тој датум и стигнавте каде што стигнавте? Тоа брзо изветрејува, тоа се датумот брзо ветре. Мислам, како да кажем, еве, да прашам еден нормален македонски граѓанин. Значи, Македонија не заслужува датум. Членство заслужува. И тоа одамна заслужува членство. Добре, за членство треба некои стандарди да се исполни. Не е така. Баш ќе имаме наредните денови некој експерт за европски прашање и ќе разговараме за тоа. Ајде да се концентрираме.
кај нас постои едно лошо размислување дека треба да личиме на Холандија за да влеземе во Европа. Се Бугарија и Хрватска личат на Холандија? Не личат. Па не знам, ке мене, кога почнавме да работиме, ние константно имаме по некој што работи во нашата компанија, што вози точак, како во Холандија. Во време. А некој пешки оди на работа. Некој пешки оди. Некој джогира од 5 сат за бале до 6 пада. Не. А особено, па почнаа сега смутиња да ми прават тука. Па тоа е веќе крајна европска вредност. Значи тоа што може, на пример, е усогласувањето законодавно и влезот во европскиот пазар. Заедничкиот пазар. Утре за утре сето тоа движење создава едно подигнување на стандардите, се надпреварувате со подобри земји, така натаму, така жо. Мислам дека тука се наоѓаме на тука влегуваме во една друга. Тука да се вратиме, нели, ајде на првите теми. Утре ќе имаме една убава емисија, уште од сега да најавиме, каде што ќе се обидеме да ги разглобиме сите случувања околу овој грозоморен случај на убиство на кој што бевме сведоци пред некој ден. На ракометарот Денис ме прашуваа некој, мора да бидам искрен, мој пријатели, зошто ќе се концентрирате кога двајцата сте политички аналитичари на убиство? Нели, ние не сме тука за мафија да зборуваме за, не знам, што се случува во скопското подземје и така натаму. Мојот одговор беше многу јасен и едноставен. Ако во овој случај не го дигнеме највисоко можно, тогаш една во Македонија ни се заканува да се развија една култура кај населението каде што е нормално убиство, каде што е нормална пљачка, нормални се мафии, нормално е дрога на секаде да се шири по градов и така натаму, и тогаш целите безбедносни стандарди на општеството се рушуваат. Македонија е се уште место каде што луѓето во Скопје, кои што живеат на призем или на првкат, може навечер да спијат со отворени прозорци. Така треба да остане. Ивица Коневски кај мене мало живее на призем и си стаи решетки на терасата. Јас сум еве во Карпошетири, значи, и со отворени прозорци. Кој джаве му се париве на овој, кој го одбрал од сите згради, овакво, баш овој стан, од сите станови, баш овој стан, каде што му е доле, има решетки као у затвор да живеа, викам, па може би се спрема за нешто човекот, знаеш. Не, нема. Прави некоја акумулација. Да. Не, ама, еве, и ти си живеал... Аклиматизација си извинувам. Ти како студент за Дожинесија од Скопје си менувал станови, се секиваш, си живеал и на приземје, со отворени прозори се спија во Скопје. Не, јас ми се дешавало како студент врата да заборавам да се вратам, се е во ред. А да ви кажам искрено, па и да влезе некој може, знаете, само да зачисти. Ако не реагираме, стан, ако не реагираме на разбойништва, на убиства на овој начин, тогаш таа култура ќе се, значи, не полека да лекуваме на Готам Сити. Што е тоа што, еве, имавме ситуација кај што полицајка се удри самата во пајац. Имаме убиства нерасчистени, кај што убиците се шетаат слободно, така, така натаму. Токму за да се спречи оваа култура во Македонија, многу е битно да се реагира. Ние ќе реагираме. И, така, знаеш, Скопје се повеќе наликува на Готам Сити, нели, филм од Бетмен, градов, кај што нек не го гледав Бетмен, се успав на филмот во кино, па стално е истата приказна, нели? Да. Но Скопје многу наликува на Готам Сити. Сега прашањето е кој е пингвин, кој е оној кој ги организира сите овие дејанија. А знаете како е? Разговарав со американци, луѓе кои не се, да речеме, овие официјални дипломати, туку работат нешто сосем друго, и многу е чудно дека истите велат дека Македонија е меѓу топ 3 светски дестинации како престолнини на дилањето со кокаин во Европа. И за тоа ќе зборуваме со утрешниот гостин. За мене ме фрапира, еве, ова, ако тоа навистина се случи. Во Европа веројатно сме центар. Ја преземавме титулата од Албанија, докаде што доскоро беше. Значи, не само утрешниот гостин, туку мислам дека е потребно да посветиме еден мал серијал на целата оваа работа. Јас заради природата на работата која работе, порнако амбасадор, нешто знам за тие работи. Повеќе што сум сакал во животот да знам. Токму врзано со македонските криминални групи и нивната улога во
трговијата со кокаинот, но ако таа работа е влезена и во нашава земја, тогаш имаме сериозен проблем. Реже само полека да провериме дали е пристигнат нашиот гостин и доколку е можно да ги подготвиме рекламите кои ќе следуваат пред гостинот да влезе во студиото. Повторувам, ово утро наш гостин ќе биде Жидас Даскаловски, дури да влезе Жидас во режија, да видиме што има утрово актуелно. Тоа е дека Зеленски предлага да се размени, да го размениме заробениот Медведчук со украински затвореници. Украинскиот председател Володимир Зеленски изјави дека сака да го замени заробениот проруски политичар и бизнис сојузник на Путин Виктор Медведчук со украински воени затвореници. Многу е чудно ова сега. Политичар кој имаше партија во Украина сега го заробија и ќе го разменуваат со руски војници. Па, како што реков, ова е... Со украински војници. За жал, во Македонија има премалку луѓе кои што доаѓаат, кои што го познаваат рускиот јазик. Уште помалку луѓе кои што го познаваат рускиот јазик и украинскиот јазик и ги знаат состојбите во Украина. За оваа работа е потребно да се разговара со некој кој што престојувал подолго во Украина и што ќе умее да ни го разглоби тамошниот внатрешен политички систем. За жал, такви луѓе се малку кај нас. Ја го барав, но велеше дека нека помине малку време, вели јас не можам Аце Спасеновски што беше амбасадор. Не можеме со него да разговараме. Да, он ги познава работите, но веројатно нешто се случува, па малку не сака да се појавува по медиуми. Режија, дали се подготвени рекламите? Може да одиме со реклами и да пристигне нашиот гостин во студиото, па ќе разговараме и за ова. Животот им носи тешки предизвици на твојот дух и на твојот организам. Знаењето ќе ти донесе сила, но карактерот ќе ти донесе почит. Мултифункционален центар за буречки вештини и спортови. The Strongest Aerodrome. facebook.com/aerodrom. Специјалистички лаборатории Спектра ММ. Лабораториски анализи по светски стандарди со најсовремена лабораториска опрема. Доверете го вашето здравје во рацете на професионалци, целосно посветени на изработка на брзи, прецизни и точни резултати. Локација Аеродром позади Тобако 2. Телефон 070-282-245. Специјалистички лаборатории Спектра ММ. За вас и за вашето здравје. Секогаш и секаде со само еден повик, Сити Логистик најблиску до вас. А вие добивате чист дом, канцеларија, заеднички простори, а кухниот мајстор кој се грижи за секој ваш дефект е потполно бесплатно. Не заборавајте, Сити Логистик се тука за вас. 070-250-857. Динамични. Прогресивни. Чисто нескротливи, а најмногу совесни. Застани на страна на моторциклистите. Байкерс гараж на Лидер FM. Секоја сабота од 13 до 14 часот. That's what I'm gonna...